За околу 3 години Кочани треба да добие пречистителна станица за отпадни води, кон која ќе бидат вклучени колекторските системи од населените места од рамничарскиот дел на општината. Тоа ќе биде прв ваков објект во источниот регион, за чија реализација е добиена и финансиска помош од владата на Швајцарија. По повод поставувањето на камен темелникот на објектот, што е лоциран кај Мојанци, се одржа свеченост на која присуствуваа гости од Македонија и Швајцарија, претставувани од Министерството за животна средина и швајцарската амбасада, како и од општината Кочани, од комуналното претпријатие Водовод, граѓани и други присутни. Според амбасадорката на Швајцарската конфедерација, овој објект е продолжение на досегашната успешна соработка меѓу двете држави, а треба да помогне во унапредувањето на животната средина во брегалничкиот регион. I'm really proud to be here. Задоволство ми е што сум овде и се чувствувам прекрасно, бидејќи сум дел од овој голем проект за општина Кочани. Очекувам сѐ да оди по планот. Значи, ние сме долгорочни соработници со општина Кочани и инвестиравме голема сума овде. Би било прекрасно и другите општини да го следат овој проект, ваковиот вид на проект. Меѓутоа, ние инвестиравме овде 21 милиони франци и бидејќи веќе имаме проекти кои што се тековни овде во општината, па се надеваме дека само ќе се надополнуваат со оваа финансиска поддршка. Од Министерството за животна средина и просторно планирање, кое се вклучи во реализација на проектот со поддршка од околу 2 милиони евра од државниот буџет, рекоа дека се работи за многу важна инфраструктурна инвестиција не само за општина Кочани, туку од еколошки аспект и за поширокиот источен регион на државата. За жал, животната средина не беше многу приоритет во изминатите години. Сметам дека треба да ја вратиме на пиедесталот на главните проекти. Малку да ги ја подзаборавиме борбата од историјата, туку да се грижиме за иднината, за иднината на нашите деца. Здравата животна средина е предуслов за тоа. Македонија, со помош на своите пријатели, со оглед на капацитетот што го има, не може да реализира да не го направи тоа со свои пријатели, овој пат од Швајцарската конфедерација, помошта. Пречистителните станици се еден врвен приоритет. Проектите за заштита на животна средина ќе бидат приоритет на Министерството. Многу повеќе ќе се занимаваме со проекти кои што живот значат во Република Македонија. Изградбата на пречистителната станица за отпадни води во Кочани е дел од заедничкиот проект на македонската и швајцарската страна за заштита од загадување на речниот слив на Брегалница.